Фудбалскиот клуб Осогово од Кочани доби нова управа на чело со претседателот Ненад Ефримов, а за нов шеф на стручен штаб беше промовиран Крсте Крстев, кој ќе има за цел да избори опстанок во Втората лига. Моментално сме почеток на втората полусезона и управниот одбор сега најголема окупација или најголемо внимание ни е да обезбедиме добар старт. Под добар старт се разбира во повише сегменти да бидеме подобрени, да бидеме поорганизирани и да бидеме едногласни. Тука, значи, јас што можам да се пофалам дека првичните, ние више како управен одбор имаме направено пет-шест состанока, а за работата ние, кажи речи, више поставивме некој правец кој треба да се движиме. Е, сега, колку е во наша можност, се трудиме максимум да извадиме од ситуацијата, од буџетот што го имаме, од проектираниот буџет од општината, од средствата, од некои ситни спонзори. Новиот управен одбор има повеќе луѓе, со цел повеќе луѓе да бидат вклучени да помагаат, како што вели Ефтимов. Знаеме дека една ваква институција, еден или двајца луѓе се многу малку да работат и затоа нашата идеја дојде од таму, за да направиме управен одбор од повише луѓе, за да можеме повише души да помагаме. Средствата, сите до динар што ги имаме, ќе бидат концентрирани кон играчите, кон засилување и натаму се знае. Да се стартува, да пробаме да добиеме бодови колку можеме да освоиме, за да можеме да имаме некоја, како да се изразам, некоја подобра средина тука, за да почнеме да размислуваме за некои подобри работи и поголеми работи. Клубот ќе задржи најголем дел од ростерот од есенскиот дел, но истиот ќе биде засилен. Бидејќи дел од играчите веќе го беа напуштиле клубот, дел имаа најава за напуштање, во што успеавме добри 80 до 90% и да ги задржиме играчите. Веќе три засилувања се договорени, но се преговара уште со неколку квалитетни играчи. Можам да потврдам, веќе се договорени тројца фудбалери, и тоа Дамјан Стојковски од Вардар Неготино, Грегори Давков од Бргалница Штип и Кристијан Костовски, кој имаше пауза од неколку месеци, но се враќа, докажан фудбалер кој има играно во повеќе прволигашки клубови како Тиквеш, Силекс, Македонија Ѓорче Петров и така натаму. На фаза се преговорите со двајца фудбалери кои до вторник треба да ни дадат конечен одговор, а се работи за искусни прволигаши. Потоа ги започна подготовките, а како што рече Крстев, Осогово ќе се тестира со Брегалница во Штип, два пати со САСА, еднаш во Македонска Каменица, еднаш во Кочани, со Детонит Плочковица, Башкими во Кочани и против Слога во Виница. Првиот пролетен меч Осогово го игра во Неготино против Вардар, што ќе биде вистински тест за нивните амбиции за опстанок.